Околу 2500 матуранти од истокот од утре започнуваат со полагањето на екстерниот дел од државната матура. Значи утре 27 мај се полага првиот екстерен предмет од државната матура, тоа е мајчин јазик, односно македонски јазик и литература. Испитот ќе започне да се реализира во 10 часот и трае 240 минути, значи се очекува да заврши околу 14 часот. Во гимназијата Славчо Стојменски полагаат 163 ученици, односно 161 со редовен статус и 20 вонредни ученици. На 10 јуни е полагањето странски јазик, а два дена подоцна, односно на 12 е закажано тестирањето по предметот математика. Последниот екстерен испит од државната матура ќе се полага на 14 јуни. Првичните резултати од тестовите треба да бидат објавени најдоцна до 14 јули, односно еден месец по последниот екстерен испит.